Во кругот на управната зграда на комуналното јавно предпријатие Водовод, денес официјално беше отворена канцеларијата на Центарот за односи со корисници на комуналното предпријатие. Преку канцеларијата, граѓаните ќе може да се информираат за комуналните услуги, извршување на административните работи и контакт со службите на предпријатието. Преку овој центар, како што е замислен, значи целокупните поплаки, барања, жалби, склучување на договори за комунални услуги, склучување на договор за одложено плаќање да се спроведуваат преку овој центар на корисници. Со ова веќе нашите корисници нема да чекат предолги редови, нема да губат повеќе време во решавање на нивните проблеми во тој дел. Овој проект секако немаше да биде можно да се реализира без несебичната поддршка од страна на Швајцарската агенција за развој и соработка. Затоа ја користам и оваа прилика, како и секоја друга прилика, да упатам огромна благодарност до Швајцарската агенција за развој и соработка, која несебично не поддржува не само во изградбата на прецителната фабрика, туку и во целиот овој процес, кој што е повеќе од потребен. Добар и функционален однос со корисниците е од клучно значење. Со воспоставување на овој наш нов Центар за односи со корисници, Водовод ја презеде врската за понатамошно подобрување на овој однос. Нови и подобрени услуги ќе бидат понудени на корисниците кои ќе ја подржат финалната цел на Водовод, да обезбеди квалитетни и достапни услуги кои што ќе бидат одржливи.